Со бојадисани велигденски јајца, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф беше во посета на градоначалникот на Тетово Теута Арифи во нејзиниот кабинет. По средбата, Арифи посочи дека е потребно да се градат заедничките вредности на толеранција и разбирање. На митрополитот господин Јосиф и на сите христијански верници им го честита големиот празник Христовото Воскресение Велигден. Можеме да разговараме за нашите заеднички вредности, вредностите на верската толеранција, како највисоки човечки вредности. Секако дека ја користам така приликата да му ги честитам велигденските празници и ја користам приликата на сите граѓани на нашата општина од христијанска вероисповест да им посакам среќни празници, среќен Велигден, да имаат многу среќа, успех и здравје и нормално многу позитивни вредности. Разговаравме, како и секогаш, за прашањата кои се на дометот и ангажманите на општината, прашањата кои се однесуваат на тоа што работиме во рамки на инфраструктурата и секако се согласивме дека сите вери споделуваат заеднички вредности, а тие вредности се вредностите на толеранцијата и на разбирањето и нормално сите овие средби даваат еден придонес кон зголемување на довербата и подобриот соживот меѓу граѓаните кои живеат на општина Тетово. Владиката господин Јосиф се заблагодари за поканата за средба, велејќи дека ова е искрена соработка. И благодарам на честитките за празниците. Навистина ми претставува чест и радост што сум денеска тука. Дојдов, бидејќи првиот пат градоначалничката покажа учтивост, дојде во мојата епархија и ми честита за мојот избор за владика на Тетовско-Гостиварската епархија. Сметавме дека денеска оваа средба треба да биде тука, во Тетово, и навистина благодарам за поканата и само вака со една искрена соработка и соживот сметам дека нашите граѓани можат да продолжат убаво да живеат и во една одлична хармонија и во еден одличен мир. Благодариме на поканата и за многу години се празниците. Во оваа прилика Арифи посочи дека дел од програмата на општината за годинава е изградба на капела и уредување на православните гробишта. Во однос на прашањето на гробиштата и во однос на прашањето за изградба на капела, ние како општина веќе имаме превземено обврска и како што знаете, значи, тоа е во дел и на програмата на општината за оваа година, додека за другите прашања, како што сум и рекла и друг пат, значи, приоритетите на општина Тетово во однос на стабилизација и фискална функција се апсолутно поприоритетни, така да во моментот, значи, сметаме дека оваа прашање е прашање кај што можеме да покажеме резултати, додека другите прашања мислам дека ќе ги оставиме да ги дискутираме понатаму. Првата средба меѓу градоначалникот Арифи и митрополитот господин Јосиф се случи пред Божиќ во седиштето на Тетовско-Гостиварската епархија.